Ќе парафразирам еден настан од животот на светиот Антони Велики. Во една ретка прилика, тој им раскажувал шеги на монасите и тие се смееле. Поминувал во близина ловџија и, гледајќи ги монасите како се смеат, се разочарал во светиот Антони, сметајќи дека станува збор за недолично однесување. Светиот Антони ги прозрел мислите на ловџијата и му рекол: „Затегни ги силно лакот и стрелата.“ Овој ги затегнал. Повторно му рекол: „Затегни ги уште повеќе.“ Но ловџијата одговорил: „Ако ги затегнам, ќе пукнат.“ Тогаш светиот Антони истакнал: „Па и јас, ако ги затегнувам премногу монасите, ќе пукнат.“ Ловџијата ги сватил и прозорливоста на светиот Антони и мудрата поука. А видете што му се случило на поетот Тагоре, на кого, претпоставувам, не му бил познат горе посочениот настан. Во неговата полнозначна поезија, Тагоре ги испишува следниве стихови и кој има уши да чуе, ќе чуе. Значи, вели поетот: „Зошто згасна ламбата? Ја обгрнав со својата кабаница за да ја сочувам од ветрот, затоа згасна ламбата. Зошто свена цветот? Го притиснав на своето срце треперејќи од љубов, затоа свена цветот. Зошто пресуши реката? Подигнав насип за да ја зачувам само за себе, затоа пресуши реката. Зошто пукна жица на харфата? Сакав да извлечам тон што ја надминува нејзината сила. Затоа пукна жицата.“